Денеска околу 11 часот предпладне избувна пожар во куќа на улицата Искра во населбата Усова Чешма. Според очевидци се работи за стара куќа, а пожарот настанал поради невнимание при палење на оган. Пожарот прв го приметил еден од соседите. Пожарот синоќ го забележа, ја работеше тука, добро е што бееме дома и што пријавиеме и малку навикнав на телефонот, значи одма пожарната, значи она дојде за 2-3 минути, значи дојдеа, додека ние покушаваме, не се гасе тоа, значи не сме виделе ние унутре кој е почнало да горе. Оно се више беше разгорело така. Територијалната противпожарна единица Кочани на време пристигнале и го изгаснале пожарот, а интервенирале со едно возило и четворица пожарникари. Причината е само материјална штета. Според соседите, во куќата живеел возрасен човек со психички проблеми, а откако пожарот го приметиле, веднаш го извадиле лицето од таму. Случајот е пријавен во полициска станица за понатамошно истражување и утврдување на причините поради кои настанал.